Делчевчани внимателни со првиот снег и годинава лизгавите тротоари и улици поради ниските температури ги натераа на претпазливост граѓаните. Во текот на вчерашниот ден само пет граѓани се пожалиле на болки поради паѓање на снегот. Кај сите е интервенирано, но нема констатирано ниту една скршеница. За среќа, сите пет пациенти поминале со лесни контузии. Па во вчерашниот ден имавме околу пет пациенти кои што се жалеа на контузии, односно на падови, меѓутоа тешки повреди немаме, практично воопшто немаме повредени, во смисла на фрактури, скршеници. Денеска имаме само еден пациент. Во принцип, Делчевци последните години ги пратам, кога ќе падне првиот снег, многу се внимателни и ретко имаме скршеници. Доктор Мара Глигорова потенцираше дека во текот на пролетните денови многу повеќе скршеници се регистрираат во одделението за рентгенологија. Не знам на што се должи, веројатно вниманието попушта. Воглавном кога имаме снежни денови, многу се внимателни, така да помалку имаме повреди отколку во пролет и во лето. Така во статистика лично што сум ја правела во последните 15-16 години. Па не знам дали и треба да се апелира, бидејќи навистина Делчевци се многу внимателни, меѓутоа во секој случај да се внимава на вакви снежни денови, да се носат обувки адекватни и да се внимава како се оди и каде се гази. По коловозите сѐ уште има остатоци од снег, па останува апелот граѓаните да продолжат да внимаваат при движењето.